Штедачите со обвинување дека спротивно на законот, иако има стечевота, таму сепак се работело. Стечајниот управник си работи исто како да не е заклучена стечајната постапка. Во решението се вели таму, врши конечна распределба на побарувањата на доверителите од стечајната маса. Стечајниот управник на ТА Душко Јанкуловски за Тера изјави дека стечајот со решение е затворен, но судот го задолжил него со решение да продолжат судските постапки околу продажбата на имотите главно хипотеки, а со тоа и распределба на парите на штедачите. Јанкуловски вели дека има околу 500 предмети, како и спорови каде се побаруваат пари од оние кои зеле кредити од штедилницата, а не ги вратиле. Според него се е законски, нема простор за работа надвор од законот. Кога би ја зеле предмет главницата со се камати, некаде околу 5-6%. Ако ја исклучиме каматата, каматите, тогаш некаде околу 10-11%. Велат дека повеќе ниту една политичка партија нема да ги употреби или злоупотреби, иако веќе не се на дневен ред, односно во нивните политички платформи. Нема разум владата на господинот Никола Груевски да стави рака врз ова афера која ни ја наметна како проблем на штедачите, на граѓаните на Македонија. Социјалдемократскиот сојуз и ЛДП за време на нивното владење никогаш конечно нема да бидеме обештетени. Илиевски се борел за своите пари, но и за парите на останатите штедачи. Пари ми пропаднаа во тат некаде со се камата околу 500.000 денари. Многупати досега беше предмет на сомнеж дали тој е штедач во ТАТ или нечи гласноговорник. Јас, што вели народот, плачам на својот гроб. Може би за некого ова е нешто минорно, минимално. За мене 600.000 денари се многу. Судот го признавал и не го спорувал тоа, но внатре во редовите на штедачите и издруженијата тоа често се користело за манипулација, вели тој.